Беше запрено возило, јас како случаен пролазник поминав на лице место, побарав од полицајецот објаснување, при тоа на мене беше употребена физичка сила од негова страна и бевме доведени во полиција на распит, а сега и самиот се чудам зошто на сила бев исфрлен од полициска станица и не ми беше дозволено да дадам изјава. Значи има злоупотреба на службено овластување од страна на полициските службеници, се однесуваа крајно недолично, има над 20 сведоци на лице место од самиот настан на случувањето, побарав интервенција на внатрешна контрола, бидејќи не ги знаев своите права, побарав и интервенција од страна на службено лице да ме упати како оди самата постапка. Во моментов градоначалникот го задржа да даде изјава, додека мене ме би ведува да дадам изјава, а сега на сила ме исфрлят. Тоа е еден невиден преседан во самата држава и класична злоупотреба на извршната власт. Значи, тие без налог имаат направено претрес, имаат одземен материјал и потоа во самата полициска станица се обидува на сила повторно да ни го вратат, откако сватија дека го имаат прекршено закон. Каков материјал го одзема? Немам видено материјалот, но мислам дека се работи исклучиво за некој документ кој што е од второ трето Значи, во полициска станица бевме повикани јас и градоначалникот, се обидува да го приведат возачот на возилото, на тоа на собраните граѓани жестоко реагираа на самото лице место и јас и градоначалникот прифативме да дојдеме во полициска станица. Од самото доаѓање во полициска станица, цело време полициските службеници не убедуваат дека не сме приведени, дека можеме слободно да си одиме, да не правиме случај, а всушност истите го направија целиот случај и благодарам за сите присутни граѓани кои што ни дадоа несебична подршка. Имаше, значи, обид за физичко насилство, бев удрен од страна на полицискиот службеник со врата од кола, значи директно по лице, со највулгарни зборови ми се обрати на мене, потоа и на самиот градоначалник се обидов да му објаснам дека ние ги представуваме граѓаните, дека сме јавни личности, дека е недолично таквото однесување на еден полициски службеник, но сепак ни идовме на разбирање. Во моментот кога побарав интервенција на внатрешна контрола, истото лице кое што се однесуваше недолично за мене и во моментот мислам дека не е. Доколку постојат било какви елементи за кривично дело од страна на нас, значи јас отворено ги повикувам да постапат согласно законот. Но јас како граѓанин пред се, градоначалникот и сите останати инволвирани во овој случај согласно нашите законски права и граѓански права и должности ќе поведеме постапка пред надлежни државни органи за вакви нешто да не се случуваат во иднина.